онколог во гостиварската болница нема, па за контролите или почувствуваните симптоми на рак на дојка, пациентите најчесто ги посетуваат гинеколозите. За рано откривање на ова заболување, болеста може да се излечи. Поради тоа, гинеколозите препорачуваат рутински прегледи на секој 6 месеци. Некаде околу 33% од општите карциноми кај жените го опфаќа карциномот на дојката. Потоа иде карцином на грличот на матката и другите видови карциноми. Карциномот на дојката во нашиот град би требало по некои анализи да се движи во истата рамка која се движат во светскиот ранг. Но, ние као гинеколози немаме некоја точна статистика околу тоа како се движат во гостивалот и тоа карциномот на дојката спаѓа кон гранката на грдна хирургија, градна хирургија, сушност. И ние не водиме некоја статистика, освен ако ги земеме статистиките од Државниот институт за статистика, би требало да се движат во истите рамки како се движат во Европа или во светски ранг. За жал, најчесто овој проблем не се сваќа сериозно. Нема точен број на заболени, а не се знае ни во кој стадиум се болните кога болеста ќе се открие. Секоја жена која ќе забележи во својата града некоја промена, дали тоа ќе биде во видна грудка, дали тоа ќе биде некоја болка која ќе се појави во градниот кош или околу нејзината града, тоа се првите симптоми кои пациентката би требало да се обрати кај докторот. И по принцип, сите тие жени првин се појавуваат кај нас, кај гинеколозите, да се жалат за некоја промена. После извршење на некоја контрола од наша страна, ние ги упатуваме за рентгенографија или за ехо на дојката. Ако и таму се забележува некоја промена, ќе се оди по натамошен третман. Дали ќе биде тоа биопсија за докажување на видот на туморот или дали се работи за карцином. Во повеќето случаи може да се работи за едно фиброаденом, може да се работи за нешто друго кое не би требало да значи дека пациентката боледува од карцином на градата. Ракот на дојката не ги одминува ниту помладите. Веќе со наполнувањето на 20 години е возможно да се детектира малином на дојката. Заради тоа, лекарите препорачуваат задолжителни прегледи за секоја жена после 20-та година. Во месецот на борба против ракот на дојката, во Гостивар не се посвети доволно внимание на ово заболување, од кое 95% заболуваат жените, а 5% мажите.